гостуванието на председателот на ДПА за Војвода ја сметам за навреда во етнички план. Ако ќе се сложам, ќе носам син на Војвода, но вие да се прашувате, господа, кој сте вие, мали четници? И тоа со градација водникот манастирски четникот со малата кокарда глава, стариот водник Радмила Шекеринска со кокардата главата, стари водник првој класе Бранко Црвенковски со кокардата на шеќе и стариот водник првој класе Лигоров со големата кокарда на Милошевиќ. Вие сте мали четничиња, не, нема да прекине. Пошто јас сум војводата, вие сте четниците. И вие, за ова што ви кажувам, имате еден суд у Хаг да одите кај Милошевиќ, кај вашиот газда. Он е испод земја, а Шешел ви е жив. Тамо, кај Шешел, сите мали и големи четничиња, поред до Бранко и Киро, Дража Михајловиќ, што у вашата историја убивавте албанци, бошњанци и турци. Вие сте заклале над 50.000 босанци. Во Санджак 43-та, господине млади водни, чети. Вие што не ја признавате револуционерната борба на вашиот народ, државниот празник, си се прашувате кој сте вие. Срам да ви.